Трговијата со текстил е во експанзија и се чини дека ништо не може да ја сопре. Фирмите со оваа дејност како да работат на млазен погон, а трговците патот до Турција го постилаат со милиони евра. Сите работи поврзани со овој бизнис тргнуваат од Струмица и добро познатиот Струмички царински терминал. Еве колку милиони евра минуваат низ него. Дури 14 домашни фирми за една година преку трговија со текстил направиле приходи поголеми од 1 милион евра. Меѓу нив има и ексклузивци низ работата на пет фирми. Неофицијално македонски крал на трговијата на големо со текстил е Горанчо Трајков од Струмица, кој има две од најголемите 14 фирми во државата. Првата, Винас Текстил, имала приход од 6,1, а профит од 876.000 евра, додека втората, Арена Метал, направила профит од 600.000 евра низ приход од 5 милиони евра. Ова значи дека Трајков за една година менаџирал 11 милиони евра приход и 1.476.000 евра профит. Со најголем поединечен приход е фирмата Нетком Плус, низ чија сметка поминале 9,7 милиони евра. Како профит останале 403.000 евра. Во групата на големи трговски фирми е Дианита на Драги Механџиски, со приход од 7,7 и профит од 765.000 евра, а до неа се Фероцем Плус со 4,7 милиони евра и добивка од 528.000 евра. Џокс Премиум е рамо до рамо со останатите, бидејќи свртел 4,6 милиони евра, но познатиот струмички бизнисмен Ристо Крмзов има добивка од само 13.500 евра. Сериозна конкуренција по сите основи на струмичката армија на фирми милионери им се фирмата Хогар од Гевгелија, но и Јофа Текст од Штип, сопственост на Маријан Јовчевски. Хогар лани стигнал до 2,4 милиони евра приход и скромни 24.000 евра профит. Но Јофа Текст е далеку подобар во ефективниот дел, бидејќи од 2,3 милиони евра приход за себе изменаџирал профит од 415.000 евра. На листата на фирми и милионери од овој бизнис уште се Илинден Делта Комерц со 2, Бен Комерц со 1,7 и Лисца со 1,3 милиони евра приход. Севкупно, бизнисот трговија со текстил на годишно ниво е поголем од 50 милиони евра, што за многумина е постилање на патот до Турција со милиони приход, но и милиони профит.